Со површина од 26.000 квадратни метри и капацитет за околу 300.000 посетители, Скопје најверојатно до средината на наредната година треба да го добие долго најавуваниот забавен парк. Денеска во градот беа презентирани содржините од проектот изработени од италијанска компанија, која е и донатор на студијата и планот за изградба. Новиот забавен парк според планот предвидува најсовремени реквизити. Забавниот парк има три зони. Едната ќе биде детска, втората фамилиарна и третата адреналинска. Ваков парк нема во радиус од неколку стотици километри во нашето обкружување, што автоматски нашиот град ќе го стави на туристичката мапа на регионот. Луна паркот ќе биде на истата површина како и досега и нема да се уништува зеленилото во градскиот парк, рече градоначалникот. Таму сите реквизити ќе се поставуваат, односно лоцираат, според постојаните дравја на парцелата. За поставување на, односно изработка, во фазата на изработка на тематскиот парк, нема да истечеме ниту едно дрво. Шилегов не можеше да каже колку точно ќе чини проектот, но рече дека ќе стане појасно откако ќе почне постапката за реализација, но италијанскиот архитект во своето излагање спомна дека проектираниот буџет е околу 11,7 милиони евра. Скопје не е Њујорк и секако сваќате дека овде не може да се направи нешто како Дизнилен, затоа што локалното население нема доволно ни бројки ниту куповна моќ од исто ниво како некои големи светски градови, но го земавме проектот, тоа е добар проект, и го прилагодивме кон локалната состојба, локалната економска состојба. Ако се оди според најавата, паркот ќе има 24 реквизити наменети за целото семејство. 80% од паркот ќе биде наменет за семејно задоволство, а останатите 20% ќе биде адреналински дел, односно за оние кои бараат поголеми возбудувања. Околу Луна паркот ќе има и паркинг од 11.000 квадратни метри, потоа ресторани, продавници, театар со 200 седишта, фонтани, како и добра инфраструктура. Сега местото каде ќе се гради новиот парк е вон функција.